Сега преминуваме кон влечење на бројот кој што ќе стои пред кандидатот на гласачкото ливче, односно редоследот. Соодветно на претходното влечење го повикувам претставникот на кандидатот Блерим Река прв да влече. И ова ќе биде број на гласното ливче. Да. Према комисијата прво те молам. Блерим Река ќе биде со гласачко ливче под број 1 на гласачкото ливче. Го повикувам кандидатот на господин Стево Пендаровски да влече. Господин Стево Пендаровски ќе биде под број 3 на гласачкото ливче. Го повикувам господинот претставник на кандидатот Гордана Силјановска Давкова, Димче. Кандидатот Гордана Силјановска Давкова ќе биде под број 2 на гласачкото ливче. Можам да некој начин констатирам и да им честитам на претставниците што извлекоа добри бројки, секој за себе, а и на кандидатите да им посакам успех во трката. На гласачкото ливче број 1 ќе биде кандидатот Блерим Река, број 2 Гордана Силјановска Давкова, број 3 Стево Пендаровски. Сакаме да ги повикаме и да ги замолиме и кандидатите, и политичките партии кои ги поддржуваат, и сите оние граѓани, активисти, кои институции кои на соодветен начин имаат учество во изборниот процес. Али пред се кандидатите во овој период пред започнување на кампањата, но и за време на кампањата. Прво, строго да се придржуваат и да бидат одговорни и сериозно да се однесуваат кон сите пропишани правила во изборниот законик кои се однесуваат на предвремено почнување на кампањата. Воедно повикуваме и замолуваме за коректна, чиста, позитивна европска кампања. Тоа е во интерес на сите, тоа е во интерес пред се на кандидатите, на нивниот интегритет, во интерес на политичките партии, во интерес на ДИК, во интерес на целата држава.